Dobar den, dragi prvačinja. Dobrodojdovte na časot po matematika vo našата e-učilnica. Јас сум Любинка Цветанова, одделенски наставник во Основното општинско училиште Маршал Тито Струмица. Наша денешна активност е броеви до 10. Јас мислам дека вие сите знаете да броите до 10. Но ајде да повториме и заедно да броиме од 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одлично! Многу успешно избројавме од 1 до 10. Можеме ли сега да се обидеме да броиме од 10 до 1 назад? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Одлично! Насмејаните лица на бројчињата кажуваат дека вие доста успешно збројавте од 10 до 1. Сега можеме да премениме на следната активност. На вашите екрани гледате картички со овошје. Наша задача е да ги изброиме овошјата на секоја картичка и под картичката да го запишеме бројот на овошките што ги има на картичката. Ајде да се обидеме со крушките. 1, 2, 3, 4. На оваа картичка имаме 4 круши. Бројот што треба да стои под картичката е бројот 4. Ајде сега заедно со мене да ги изброиме црешите на втората картичка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На картичката имаме 10 цреши. Бројот 10 го запишуваме под картичката. На следната картичка имаме јаболка. Ајде да изброиме колку јаболка има на картичката. Така е, има само едно јаболко. Бројот 1 го ставаме под картичката. На следната картичка имаме јагодки. Ајде да ги изброиме и да го ставиме со одветниот број под картичката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На картичката имаме 8 јагодки. На следната картичка имаме плодови ананас. Ајде и нив да ги изброиме и да го ставиме со одветниот број под картичката. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бројот кој треба да стои под оваа картичка е бројот 6. На следната картичка имаме портокали. Ајде и нив да ги изброиме и да ја ставиме со одветниот број под картичката. 1, 2, 3. Бројот кој треба да стои под картичката е бројот 3. Наред се сливите. Ајде и нив да ги изброиме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На оваа картичка имаме 7 сливи. Бројот кој треба да стои под картичката е бројот 7. На оваа картичка имаме парчиње лубеница. Ајде и нив да ги изброиме и да го ставиме со одветниот број под картичката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На оваа картичка имаме 9 парчиња лубеница. На следната картичка имаме банани. Ајде да изброиме колку банани има на картичката. 1, 2. Ученици, кој број треба да стои под оваа картичка? Така е, под оваа картичка треба да стои бројот 2.
наред се кайсиите. Хайде и нив да ги изброиме и да го ставиме съответният брой под картичката. 1, 2, 3, 4, 5. Броят, кой трябва да стои под оваа картичка, е броят 5. Браво! Много успешно завършивте оваа задача. Сега може да преминеме на следната активност. Сега на екран отгледате няколко весели маймунчиня. Маймунчинята на своите стомачиния имаат брой. Над маймунчинята се ногят кути и собанани. Всекое маймунче трябва да стаса до кутията, во коя има онолко банани, колко що е запишено на нивното стоманче. Първото маймунче на своето стомаче го носи броят 5. За него я бараме кутията, коя има 5 банани. Айде заедно да я пронайдеме кутията, коя има 5 банани. Айде да ги изброиме бананите във оваа кутия. 1, 2, 3, 4, 5. Първото маймунче трябва да стаса до оваа кутия, во коя има 5 банани. Айде сега заедно со мене да го фатиме маймунчето за раче, вие со вашето показалче и да му го покажеме патот до кутията, во коя има 5 банани. Одлично! Му помогнахте на маймунчето да стигне до съответната кутия. Следното маймунче на своето стомаче го има броят 6. За него я бараме кутията, во коя има 6 банани. Айде да ги изброиме бананите във първата кутия. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ова маймунче трябва да стигне до първата кутия. Айде да му помогнем и нему да стигне до кутията со 6 банани. Одлично! Третото маймунче на стомачето го носи броят 3. За него я бараме кутията, по коя има 3 банани. Ученици, дали ова кутия има 3 банани? Секако не. Айде да се обидиме со последната кутия. 1, 2, 3. Ова е вистинската кутия, до коя трябва да стаса маймунчето, кое на своето стомаче го има броят 3. Айде и нему да му помогнем бързо и успешно да стаса до кутията. Одлично! Накрайът останува маймунчето, кое на стомачето го има броят 2. Сега я бараме кутията со 2 банани. Айде да ги изброиме бананите в оваа кутия. 1, 2. Ова е кутията, до коя трябва да стигне последното маймунче. Хватете го за рачето и со показалчето покажете му го патот до съответната кутия. Одлично! Много успешно я завършивме ова активност. Сите вие заслужувате едно големо браво! Сега имаме на екранот картички со пчелки и кошнички, во кои трябва да стасат пчелките. Секоја кошничка собира съответен брой пчелки. Колко пчелки собира кошничката е напишена на предната страна на кошничката. Ние сега ќе ги изброиме пчелките и ќе им покажеме која кошничка, до која кошничка треба да стасат. Хајде сега да ги изброиме пчелките во првата картичка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сега ја бараме кошничката, која собира 7 пчелки. Можете ли да им покажете до која кошничка треба да стасат пчелките? Секако дека тоа е втората кошничка. Хајде со показалчето донесете ги пчелките до кошничката, која собира 7 пчелки. Ги броиме пчелките на втората картичка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Овие пчелки треба да стасат до кошничката, која собира 10 пчелки. Хајде да им покажеме која е таа кошничка. Точно, ова е кошничката, до која треба да стасат пчелките. Одлично! Сега ги броиме пчелките од последната картичка. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9. Овие пчелки треба да стасат до коштичката која собира 9 пчелки. Ајде со показалчето покажете им како да стасат до коштичката. Одлично! Многу успешно ја завршивте и оваа активност. Сега следува следната активност. На вашите екрани гледате домино плочки. На левата и на десната страна се наоѓаат броеви. Која е нашата задача? Секое бројче да го поврземе со соодветната плочка. Тоа ќе го направиме бројки ги точките на домино плочките. Првиот број е бројот 9. Сега ја бараме домино плочката која има 9 точки. Ајде да се обидеме да ги изброиме точките на оваа домино плочка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ова е вистинската домино плочка која треба да ја поврземе со бројот 9. Следната домино плочка што ја бараме треба да има 4 точки. Дали ова домино плочка има 4 точки? 1, 2. Збројавме и гледаме дека оваа плочка не е соодветна на бројот 4. Ајде да се обидеме со друга домино плочка. Ајде да ги изброиме точките на оваа домино плочка. 1, 2, 3, 4. Ова е вистинската домино плочка која ќе ја поврземе со бројот 4. Следната домино плочка што ја бараме треба да има 10 точки. Ајде да ги изброиме точките на оваа домино плочка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ова е домино плочката која треба да ја поврземе со бројот 10. Следниот број е бројот 2. Сега ја бараме домино плочката која има само 2 точки. Јас мислам дека оваа домино плочка има 2 точки. Дали вие се согласувате со мене? Секако, да, но тоа треба да го провериме, да ги изброиме точките на домино плочката. 1, 2, да, сме биле во право. Оваа домино плочка ја поврзуваме со бројот 2. Следната домино плочка што ја бараме треба да има 6 точки. На оваа страна остана уште оваа домино плочка. Ајде да изброиме дали има 6 точки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, оваа домино плочка сега ќе ја поврземе со бројот 6. Следниот број е бројот 3. Сега бараме домино плочка која има 3 точки. Ајде да видиме која домино плочка има 3 точки. Ајде да ги изброиме овие точки, ама вие да броите со мене. 1, 2, 3. Да, ова е вистинската домино плочка која ќе ја поврземе со бројот 3. Одлично. Следниот број е бројот 7. Сега ја бараме домино плочката која има колку точки? Да. Следната домино плочка треба да има 7 точки. Ајде да се обидеме со оваа домино плочка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Многу брзо ја пронајдовме домино плочката со 7 точки. Следниот број е бројот 5. Сега ја бараме домино плочката која има 5 точки. Мислите ли дека на оваа домино плочка има 5 точки? Не. Колку точки има на оваа домино плочка? Така, има само една точка. Ајде да се обидеме со оваа домино плочка. 1, 2, 3, 4, 5. Ја пронајдовме домино плочката која сега ја поврцеме со бројот 5. Следниот број е бројот 8. Сега ја бараме домино плочката која има 8 точки. Ајде да се обидеме со оваа домино плочка и да ги изброиме нејзините точки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ја пронајдовме и оваа домино плочка која ќе ја поврземе со бројот 8.
и на крајот ни остана најлесната задача. Ја бараме домино плочката која има само, така е, само една точка и неа многу лесно и многу брзо ќе ја пронајдеме. Еве ја домино плочката со една точка и сега ја поврзуваме со бројот 1. Одлично, ученици! Мислам дека многу убаво и успешно ги завршевте сите задачи. Јас ви благодарам на вниманието и догледање.